добредојдовте во нешто конкретно. Денес имаме нова тема за дискутирање. За некој е институција, за други е круна на љубовта, а некои ја користат римата брак-мрак или сосема контрираат па ке речат «Не ми треба тоа парче хартија за потврда на мојата љубов». Бракот е заедница на маж и жена во која решаваат проблеми кои веројатно не би ги имале ако не се заедно. Денеска на тема брак во законска смисла на зборот и брак во емоционална смисла на зборот разговараме со овие гости. Човекот пред чии зборови капитулирале и најзакоравените ергени, но и човекот кој им го сменил животот, најдем кусно луѓе со зборовите. Овде подпишете се за да бракот биде законски. Ние во Скопје, кога мислиме на матичар, мислиме токму на него, а неговото име и презиме е Зоран Кузмановски Брко. Љубоморни ви се колегите, што сте најпознат матичар? Па не баш. Не баш? Не баш. Може би на мустаките се по-љубомор. Може. Треба да пуштат и они. Одиме понатаму. Колку се силни заветите дадени пред Бога при венчавањето во црква и дали бракот склучен пред Бога е посилен од оној пред матичар? Ке ни одговори отец Бобан Митевски. Добре ми дојдете. Добро ви најде. За бракот во емотивна смисла на зборот и за тоа како ја освоил својата презгодна и преталентирана сопруга, но и дали верува во бабини деветини поврзани со бракот, ке ни каже Димитар Атанасовски. Добре ми дојде. Добро те најдов, фала ти на поканата. Види, у животот нити бев згоден, нити бев убав, па морав да си најдам некоја таква половина за да си ја дополнам сликата. Така што благодарам на прекрасната најава да знаев дека е тема брак, немаше да дојдам. Па ни што се кажа? Супруга да те гледа. Сија, не и кажам дека е за брак, немаше ме пушти 100%. Добро. Ти кажи што не треба. Затоа имам. Океј, одиме понатаму да ја представиме единствената дама. Долги години е во складна партнерска врска со човек од иста бранша. Инаку се невенчани, ни се регистрирани, но сосема се складни и срекни. Која е нивната тајна, ке ни каже Зоица Лазова. Добре ми дојде. Добре, најдо. Баш ми е драго што можеме еве на таа тема да си поразговарам. Одлично. Ајде, сега на почеток прво да видиме каква е вашата дефиниција за брак. Диме, тебе прво ке ти се обратам. Значи, дали ти се промени гледањето на бракот од како се зема? Види, за мене дефиниција за брак е дека дефиниција не постои за брак. Заради тоа што бракот сам по себе си носи и убави и лоши работи кои што се дел од секојдневието, дел од животот, така што мислам дека е само едно ново поглавје и една авантура во животот во која што претпоставувам дека сите оние кои што не биле претходно во брак не знаат во што се впуштаат, а сите оние кои што се веќе во брак имаат своје гледиште. Мислам дека доволно кажав да се чутам, а? Да, слушаме и Зоица. Сега Зоица ке зборува од другата страна, бидејќи таа официјално не е во брак, меѓутоа е во заедница. Морам да те прашам, значи чива беше одлуката да не стапите во брак? Тоа беше заедничка одлука и како гледаа на пример твоите најблиски кога ќе рече ќе живееме заедно, нема нема да се земе. Па јас не знам дали некој ќе ми поверува. И од тие што ќе не гледаат и некој овде во студиото дека ние до таа тема после не знам колку години сме веќе 16, можеби, заедно живееме, меѓутоа не сме стигнале да се решиме да отидеме во матичар. Слушај, јас мислам да отидеме. Они суште на почеток на врска. Како да сме на почеток на врската, па сега се уште ние треба, нели да размислиме дали треба или не треба. Се шегувам. Значи навистина не сме дошле до тој момент. Стално има некои други предизвици кои што треба ги решиме. Правевме куќа, ни се роди Стефан. Значи, испеавме милион свадби во меѓувреме, ама не стигнахме до наша. Значи, тоа не е некоја определба дека јас сега имам нешто против бракот, или наум има нешто против бракот, меѓутоа едноставно така тераме. И така ми е супер. Ке тераме, така ми е супер. А ништо не е изземено дека ќе го побараме господинот и другиот господин, да, кога и да, ќе дојдеме и до таа животна лекција. Ако се согласува колегата, еве гратис од нас. Ако се согласува Снежи, еве наум, нека влезе јас да си одам па да завршиме работа. Ке беше полн погодок на емисијата и знам дека ќе беше најгледана, ако, како што кажав, например, нели, дека ние живееме не во брачна заедница, беше и наум некаде тука, може би како 5 члена. Чекај, емисијата само што ни почна.
Ние можеби наочке го видиме значи, до крајот на изпрата. Има пус, добивме гратис венчавка и гратис, нели? Да, да, граѓански брак, една брачна диплома даваме и поменете кај од мене сообщение ги пуштиме до знаците медиуми тука да. Мрежи ќе биде покриено. Сме договориле. Наум, спремај се. Не мора да е најново оделото, може и со старо одело да дојдеш во емисија. Продолжуваме понатаму. Ајде да слушам. Прво да слушам вие сте во брак. Јас сум. Добро. И тоа во прекрасен брак. Одлично. Ај сега, ајде да слушам. Може би знам што е брак. не знам што е брак. Го видов како Димитар. Ајде да слушам. Меѓутоа, сакам ја... приватно како го гледате брак. Ама ја не знам што е брак. Нели, никој не знае што е брак, додека сам не го види тоа. Ја бракот како го гледам. Тоа е баланс меѓу двајца луѓе. Нели, еден голем баланс или вага, каде што мораш еднаш да попушти едниот или другиот. Егото треба малце да биде на страна. Од двете страни и ќе биде топ. Толеранција. Значи, а се венчам по и бракот не е мрак. Значи мрак некој ако го сака, бракот ќе го направи мрак. Одлично. Ја мислам така. Ако сакаш, брак ќе биде светол бракот. Се убава. Така им кажувате на тие кои што доаѓаат да се венчаат или си читате по направила? Ја им кажувам све вако лично искуство, им кажувам некои работи, само некој ми кажа зошто не ми го кажа и ова после некое време и знае да. Така. Вика, викаме па сега не смееме се да кажуваме. А не ми кажавте сте венчан во црква? Не, пред Бога се уште не, зашто јас кога случував тогаш брак, сега да не сада погрешно, бивши простори бевме од оваа држава да. И не беше толку актуелен верскиот брак. Меѓутоа Снеже запиши два на списокот. Ба, брак. Меѓутоа со години со мојата сопруга збориме, ајде утре. Ба, брака. И навистина тоа го планирам. Со попуст вториот. Кога? Гратис. Значи додека сум жив ја морам тоа да го направам. Пред Господ Бог. Мене ми се раѓа крштевка нешто може, да. Може пишете, да, пишете, ајде до 3 од мене. А више кој е гратис, значи се. Подароци од емисија. Чекате за брак зборуваме. Ајде да слушнам, значи како се дефинира бракот, како го дефинира црквата. Па едноставно би се надоврзал на тоа што го кажа, нели претходните говорници, јас мислам дека ги погодија поентите. Дека на крајот на криштата бракот е една заедница во која што си ги пополнуваме слабостите, ама и си ги искористуваме предностите. Знаете, љубов е едно, потоа љубовта се трансформира во некој друг облик, тоа ќе стане повеќе пријателство, не знам, разбирање и така натаму и така натаму, така што сето ова кое што го кажа, не само што држи вода, туку си има и своја теолошка смисла, ете би кажал, слободно. Секако дека во црквата има дефиниција што е брак, но како што каже Димитар, не една дефиниција не е применлива за секој. Туку кај секој си ја пишува својата дефиниција, би рекол. А еве ќе се надовржам од моето искуство, бидејќи кај нас за јас да станам свештеник. Е, тоа сакав да прашам, да постојат некакви правила, не може да стане свештеник доколку не е тоа е за брачниот дел на свештенството, бидејќи има и безбрачен дел на свештенството. За брачниот дел на свештенството, ако сакам да станам свештеник, најпрво треба да стапам во брак, па сопругата треба да даде согласност пред надлежниот епископ за моето... Зошто е тоа така? Па затоа што таа треба да биде вклучена нели во целост во мојата дејност. Мојата дејност подразбира многу одсуство од дома, носење проблеми дома, она што го слушаме со нели со верниците секојдневно и така што без таа согласност нели како да не е целост на твојата воља би рекол за да стапиш во свештенство. Инаку јас пред да стапам во брак, го искористив она праше пријател. Нели, колеги, како е во брак? Рече, ќе ти кажеме утре дента. Значи, од како ќе стапиш во брак? Епа, не мораше да ми кажеш. Добро, ова беше првото прашање, сега ќе слушнеме и нашите граѓани како одговараат на тоа, како тие гледаат на бракот. Одиме на анкета, па продолжуваме со дискусија. Брак. Две особи заедно. И тоа е брак. Мора ли да биде озаконет бракот за да функционира? Дали мора да се регистрирани матични лица? По моите родители требало да е законски. За мене е побитно во матично. А во црква, ако е, ако гледаме како порано, прво треба да биде девојката невина. Па, и, а не бремена жена да се регистрира во црква. Тоа не е во ред. Сепак тоа е да гарација. Сепак имаше документ кој што е звариш во... Тоа те чува, ти од другиот. Зависи за кој, како да ви кажам. За некој е најдобро, викат, брак треба да има. Ако е по Божја волја, ако не е по-добро и да го нема. Брак е меѓу две особи кои се живеат заедно. Ако се слагат, ќе продолжат. Ако не се слагат, ти се разведат. Нормално, ако не се регистрирани, онда, па тоа е документ за сегдето.
Во црква тоа е како православие, например, кога во верата да влезеш, деме кога, иначе. Брак е заедница која што ти дава цел во животот и правец да се разбираш. Чи црквата е нешто што не поврзува религиозно, а нели, матишото е они законскиот дел. Така да едното и другото си имаат посебна тежина и функција. Јас сум да не се живе у заедница, за да имаш дугачка љубов и добро разбирање. Така да, на чиво име важи овој куќата или старот, тој се слуша. Меѓутоа, пак велам, најдобро е секој да си се осамостои, да може сам да си крија семејство и своји правила на услови на живот. Е, сега треба и постарите и помалите. Сега не може само старите да командуваат. Сега старите си имаат некои нивни стари работи, ама треба да се слушаат и младите. Они двајцата, а порано многу пати мојот татко и сега еве 88 години ние со него не се слагаме воопшто. Ако се бладете кај родителите на невестата, мало другче. Ако е обрато пак, треба да го имат некои главни работи, треба родителите да го имат. Ама за повеќе работи од млад аспект, треба младите да се одговара за себе, да воспитува децата. Ја погледнавме анкетата, имавме интересни одговори, а ние продолжуваме тука со дискусијата. Значи, според вас, дали љубовта мора да се регистрира во матична и во црква за да биде прогласена за вистинска? Таму ќе погледнам прво. Љубовта. Љубовта не може ништо да ја обрза. Леле, ова е контра вашата функција? Не е по контра функција. Не? Меѓутоа, подписот па одврзува. Значи, обврзува уште повеќе да се сакаат. А, така. Црквата што вика? Ние не ја обврзуваме, не ја заветуваме љубовта, туку ја заветуваме заедницата и даровите кои што треба да произлезат од таа заедница и за таа заедница. Значи, смислата на склопувањето на бракот во црквата се даровите кои што треба да ги добијат по молитвите, нели, вознесени кон Бога, оние кои што стапуваат во брак, како што е, нели, за раѓање деца, како што е за хармонија, за мир и така натаму, за разбирање, за сите овие работи се молиме, нели? А тоа е она кое што, нели, го бараме со црковниот брак. Е, сега ќе прашам уште нешто. Можеби како што вие рековте, нели, дека порано не морало да се венчавате во црква заради некои други закони, да, и заради некакво поинакво општествено уредување, меѓутоа се случува многу почесто, барем сега мислам, дека многу почесто се венчаваат во црква отколку во матично. Дали тоа значи дека повеќе веруваат во Бога или па можеби повеќе се плашат од Божјата казна отколку од казната на законот? Па верувам дека ги има и едното и другото. Ние малку така имаме пристап суеверен кон нештата и почесто не влече стравот отколку да не влече хармонијата или радоста, нели, за нештата. Така што може би некоја што е добро, затоа што се ставаме во некои рамки. Иако за мене мислам дека се треба да биде слобода на изборот и ништо не треба да биде обврзувачко, ама кога зборувам за слобода на изборот, зборувам за тоа да сватам што вистински ми треба и што вистински ми користи. Еве, членот кажува, кај нас шест. Како? Бракот е со закон, уредена заедница за живот на маж и жена. Во која се остварува дека интересите на брачните другари, семејството, ами обществото, што вика да допринесат нешто во обществото. Како ја разбираш ти оваа дефиниција? Да. Ке треба уште два-три пати да ми ја кажеш. ама не за време на брачна церемонија. Е слободна одлука меѓу брачните. Не, јас правен студирам да ви кажам, господине Зорат, и најлошо ми одеше читање закони. А направен се запишам. Ја затоа на многу им викам една фотокопија на крај, пошто не пратат секој будно, нали, секој си има позитивна, да, негативна трема. И веќе гледам дека не го пратат законот и на крај кажам, не се секирајте, кој ќе им дадам венчаницата, нели? Викам, една фотокопија ќе ви дадам во прилог за дома. Да си го прочитате, да обврските да ги прочитате. Е, сега, ајде да прашам, што со оние што нема да се венчаат ни на едно, ни на друго место? Или што со оние што нема да се венчаат во црква? Тоа е добро, тоа е интимна работа, ја сметам, да си одлучат самите. Еве, ја имаме зуица. Нели? Што со оние? Самите. Значи, ќе одлучат. Ќе одлучат. Дај решили да те машат зуица во емисија. А пак велам, кога и дае, ќе мора да дојдат, да што ми има деца и така натаму, ќе мора да дојдат имотно правните решавања во семејството. И ќе мора да се случи тој граѓански брак, кога и дае. Еве, и црквата, колегата ќе каже,
ne može da ga venča pred Boga bez državne dokumente, ruka ne slučat građanski brak. Така е, така е. Така, да, заради общественото редување. Значи, не може да се венчаат во црква ако не донесат она или барем потврда дека имаат закажано. Дека е закажано брак. Така беше со мене. Зоица, само да кажам пред воопшто вака мислам нели. Бидејќи единствена сум од таков тип во емисијава веројатно. Дека јас си се чувствувам како да сум во брак. Одлично. Сите убавини, значи придобивки на бракот ги имам, сите проблеми на бракот ги имам. Значи и убавите и лошите страни си ги живеам, како да кажам. Е сега можеби заради тоа не дошло ред тете да од што да. Уживаш премногу, не можам да отидам, така. Да. Или секоја или да, си малер. За секоја, да, за секоја врска, нели, основата е љубовта. И сега врзена таква, јас си кажувам за својата дека е бонсериска. Но не дека дека не ми треба овој или овој брак. Е сега кога сме тука кај посебно кај црковниот брак, има многу луѓе кои што ете исто како вас, нели, да, од тоа време, меѓу другите и мојата свекрва, мајка му на наум, кои што не направиле црковен брак, а имале граѓански. Ја чувствувам таа незина болка и желба што тоа не се случило пред Бога. Така. Дека не се официализирале. Покрај духовниот аспект, извинете што ве прекинав, покрај духовниот аспект тука нели е и традицијата. Да. И сега нели еден народ треба да си ја негува традицијата и нели да биде присутен. Ако јас сум прифатил некаква си вера, нели, барем треба да бидам навлезен во сите аспекти нели на таа вера. А инаку ние имаме многу случаи, нели, поради поранешното општествено уредување или еве X причини други, кога ги имаме венчано на постари години. Дори се, ако сеќавате, се организира и групни венчавки. Групни, сакам да речем, бар да групна и нешто да интересно, да, кога е баш кај верата, прости ми, баш, значи, мама кажува дека, сега вика ќе го барам, нели тато сте, сега ќе го барам, вика, повторно на оној свет, бидејќи, не знам тоа, веројатно стигнавме до оние суеверија, не знам колку црквата е тоа го поддржува како не вистина. Ако демек не се венчаш овде пред Бога, пак ќе се бараш горе. Да. Е сега, ајде да одиме малку на веселбата. Значи викаат вака, дали може свадбата или љубовта да се важи како регуларна ако после не се направи голема фешта? Тебе ти се обраќам, Зуица, затоа што ти си присуствувала сигурно на еден огромен број на фешти, а ќе те прашам и дали си присуствувала на пример на нечива свадба, два пати да речем ист младоженец, а различна невеста. Или обратно, не знам. Па веројатно ми се случило и тоа без да знам. Може би, еве сега во моментов не ми текнува на таков случај, меѓутоа сигурно се случило во тек на овие 25 години. А кој повеќе пари дава, од кај невестата или од кај младоженецот? Зависи какви се сватовите. Како ќе ти се поверира? Значи, сме гледале разни ситуации на тие веселби. Тиме, за кого се прави веселбата? За младите или за старите? Не, ние си ја направивме за нас. Значи, прво... Не се расправавте кој кај да седи да ништо. Види, прво, ја и Сара живеевме заедно уште пред да стапиме во брак. Значи, дури ја и Сара која побарав, умре од плачење дека не сака да се мажи многу млада. Зашто јас ја побарав на 25 години нешто такво. А пај кога се договоривме дека сепак ќе се взимаме, прво беше за веселбата. Колку гости од една страна? Колку ние имаме околу 350 гости. Тоа е сопка, на голема сопка една, на, да, на свадба. И кога почнаа стариве да објаснуваат овој да биде, тој да биде, добија црвен, црвен, црвен. И ние си организиравме, си ја направивме као ние што си сакаме. Свиреа бендови кои што... Полнолетни сами одлучуваме. Да, свиреа бендови кои што ние си ги одбравме. Значи за младите. Целиот протокол на... Па види се, има и реално... Мислам, традицијата вика дека по правило старо кумство прво треба да се побара некој такви работи. Која плати свадбата на крај? Кажи. А не, на 4 дела си ја делевме. Кои 4 дела? Моите, незините, Сара и ја. Е, така.
Секој своите гости си ги плаѓа, па кој? Ако некој си донесе плус, нека си плати плус шо. За куќа тоа ја плати. Ја дел толку си платил. А за музиката кој плати? Делевме. Ти знае и музиката некојаш да биде проблем кој се даде мачиња. Делевме, све делевме. Све на куп, све на куп и делевме. А на бакшиш колко сте? Јас? Да. Како ти тоа прашање вежи ти се? Дали знаеш дека Снимка се враќаше за да се види колку пари си има остаено на музика? Мислам, мова сега си го прашал и никад више. Добро, ајде да прашам зашто мора да е била венчаницата и зашто невестата мора да е обличена во венчаница? А мажот во црно. Да, има и челе. На што алудираш? Не, то што се има и кремасти блажници се така. Реагирај Снеже, молим. Има и бели, има и. Да, има и бели. Само розови да нема, јас тоа се плашам. Само розови да нема. Алудира на предбрачната чистота, така нели тоа ние така го дефинираме, нели? Иако во денешниот општествен контекст, нели, тоа е и надминато, и нели, не практика и пракса. Така што белата е затоа што алудира на тоа. Инаку, интересно е еден момент, сите нели го чувствуваат бракот како нешто радосно и така натаму. Ние за време на венчавката, откако ќе ги ставиме круните, со што значи дека веќе бракот е склопен, се изговара формулата за венчавање, и односно венците, потоа ги взимаме младоженецот и невестата и ги кружиме околу една замислена маса која го представува светот на средината Евангелието и се пее песна која што воопшто не е радосна. Туку звучи вие кои што ги символизирате светите маченици и така натаму. Ние го најавуваме мачеништвото на бракот. Чекај. Ако вака да зборуваме да не ни се исплашат тие кои што ни се во брак. Не. Јас имам уште едно нешто друго. Мачеништвото не значи страдање, туку значи сведоштво. Поинаков е збора. И имам уште нешто да ве прашам. Значи, јас вака, не знам дали од возбуда тогаш кога се венчавав или навистина постои кога се читао таа света книга. Например, ми дојде една реченица и жената треба да се бои од мажот свој. Дали тоа ја го има во? А дали слушнавте после тоа како се рече, а мажот треба да ја сака жената како што се сака себе си? Мислам дека не. Сега ова. Ето, јас на секоја проповед тоа намерно го потенцирам, затоа што ги гледам, нели, женскиот дел од присутните, како веднаш реагираат на оваа реченица и таа баш ја нагласувам онака за да ја слушнат и потоа ги подсетувам. Викам, гледам дека го слушнавте она, нели, за жената, дали го слушнавте ова за мажот? Вие треба да се покорувате, а тој треба да ве сака како себе си. Така, ова ми се допаѓа многу. Нели, во книгата Венчани стои прв младоженец, невеста. Е, сега не знам зашто е ставен прво младоженецот. На број 2 е невестата, десно се прв седок и втор седок. И јас, во не знам кој принцип, давам предност секојаш на дамите, значи на невестите, и ги повикувам први на подпис. Аха. Пред да се прогласи бракот. И седнува, и кој ќе кажам, невесто, подпишете на линијата број 2, има некои невести, велат, а, што е ова хиерархија, зашто на број 2? Аха. Викам, чути, подпиши се, дома ќе бидеш број 1. Да, дома, ама имам уште нешто. Што малце ги сечам тука, не знам. Викам, ќе бидеш, викам, прва невеста, ама прва ќе готвиш, прва ќе береш, прва ќе... Ама тоа е надвор од законот. И тука одма спаснува она, знаеш? Расположението. Се он известил некој за време на... Па имам така малце, некој со поголема трема. Пред подпис или после подпис? И тоа ќе кажам Димитар Машки Пол. Доктор. Поголеми тремаџици. Нема зашто да ме прозивате, јас значи, се согласувам со вас. Се правиме силни, ама се постабилни некаде. Постабилни во некој не се посилни се. Значи ние се правиме силни, а они се посилни. Значи сега не сакам да се препознае кој како да го кажам, значи имавме пред подпис како прво раката да му ја држиме по долго време да не може да потпише. Лиле. Па ајде бомбонче, па ајде да се па вода му носиме. Никако мора да му ја придржува машки пол беше пази. Не можеше да се потпише. Добро, тоа е трема внатрешна. Ама... А да не глумел, да не нехил да се подпише. Или нешто сумнив беше. Интересни ситуации во црква, обично се онесвестуваат. Јас сум една од тие невестите што се онесвестија. Да. Добро, невестите, добро, по незни. Тоа е, знаете, нас некако ни се премногу набутани традициве, нели, од сабајле се оди кај едниот, па кај другиот, па потоа се доаѓа, нели, во црква, подоцна, веќе заморот си го прави своето. Некаде возбудата.
некаде да, атмосферата внатре се пали, нели, темјан, свеќи и така натаму, и тоа може да заприча. Лоши, да. Друго, се создава гужва, нели, обично сите сакаат да присуствуваат и на тој чин, нели, кислород, од се си зависи, но главно немам забелешено случај каде што заради чинот. Заради чинот. Зуица, ти никоја невеста на свадба кога си пиела, ти се онесвистила, не знам, музиката да ја погоди во срце? Не, немам такво. Нешто да виднување, па и немам некои такви неочекувани ситуации како што слушаме. Нели? Се случуваат и да се скараат и да се расправаат за нешто. Кога зборуваме за темата, ми текне една случка. Ајде. Возбудени сите, што вика колегава, вознемирени, пријатна, на позитивна трема и така натаму. Беше зима, пред 10-тина години, имам силна зима, со минус 20. И во Стара Сала парк. Бракови си течат, нели? Еден, друг се. И сите доаѓа убаво затоплени. Капот, кој јакна, кој бунда, кој све. Една невеста беше со бундичка, ама кратка, така, нормално да и се гледа, нели, халината, да и се гледа стайлингот. И што се случи? При честитање, нели, се излегуваат на големата врата, ако памтите старо-матично како да, беше. Да, да, јас там. Се излегуваат, се облекуваат, све. Невестата, замислете, излегува без бунда. Значи, толку возбудени и невестата толку да не истуди и се отира веќе према свечара, према паркингот. Значи, љубовта почнала да ја грее веќе. Два дена седеше бундата, никој не му текнуваше дека невестата истуди, ниту не се дека истуди. И си замина, и после три дена дојде некој си ја подигне од кенас. Сега тука да прашам, кој е виновен? Дали е што трима, сега не знам. Кој е виновен што ја заборавила и не се сетила на бундата? Невестата што, нели? Е, па, сега... момчето што не му текнало дека невестата ке му настине. Бјате, уште не го свеси. Или деверот. Или деверот. Со ташната. Во тие моменти, деверот во главе не држи таму. Ајде сега да стигнам за уште до моментот. Значи имаме веринички прстен како некаков пред брак, нели? Тоа е во религиозна смисла на зборот, нели? Меѓутоа немаме предрегистрација. Така ли? Нема тука нешто предрегистрација на брак. Нема. Пробни нема. Регистарски таблички нема. Не, има пробни разговор, вака нешто ако треба да им кажеме. Консултација. Како е што е? Добро, ајде да стигнеме сега и за родителите да прашам. Значи тоа е исто така еден едно големо прашање. Слушнав како Зуица рече мамо, така? Дали така и се обраќаш на свекровата? Да. Да. Така не мислиш дека треба? Не сум во брак, меѓутоа да, така. Кај тебе каква е ситуацијата? Како треба да им се обраќаш на родителите или како Сара се обраќа на твоите? Ма ако ме влада бабата, не можам баба да ја кажа. Да. Ќе навреди. Реално ние по име ги викаме. Мајка ми, Бог да ја прости, почина пред известен период, ама Сара Суки ја викаше од Сузана. Суки каже, ова каже, она така што ние не толку навлеговме во традиционалниот однос, па сеа нешто кај свекорот и свекрвата да се притресу у делириум, да паѓа погачи, да меси, да оди, него најнормален однос со луѓе кои што од тој момент веќе ти стануваа втори родители, затоа што на некој начин после татко ми... Ги персираш, им се обраќаш со вие или со чичко, тетка или само со им? Па, Снеже, ако ми се доволно близки луѓе, тоа нема логика да ги персирам. Затоа од почит, викам... например, не знам. Добро, од почит јас ги почитувам со дела, тоа што ги персирам, ќе покажа, а, да ги оговарам на страна за мене, воопшто не е почит. Така што муабетот ми беше дека јас, освен на татко ми сега во моментов, втор човек вака од повозрастните на кој што би се јавил е татко и на Сара. Во овој сегмент ја само би се надоврзал на тоа што го кажа Димитар. Ако традицијата не изразува почит, тогаш џабе е формата. Вие може да ги викате најважна е почит. Тато и мама, а потоа на кафе со комшиката, а оваа све крвава. Да. Така што подобро, да, подобро викајте ги по име, а тоа го изразува и вачата почит и нели снисходењето кон нив, барањето на искуството и сето она кое што треба, така што добро, јас сум уште од таа генерација. Так, што слушала и гледала како било, да. Па не ми било да. Мачно, некако спонтано супруга, дојде тоа. Мајка и кажа, ако слушнам да не си ја кажала свекрва ти мамо, со мене ке си имаш работа. Ага. Значи има и такви моменти. Не заради дека они се нешто тврдокорни или не знам како, но сметаше дека тоа треба да се продолжи како некоја своевна генеза кај нив. Мојата мајка е почината и беше почината пред да заживееме заедно, јас и нао.
Па може би јас така некако се залепив за, за неговата мајка и се јас буквално си ја имам како своја. Вопшто не ми е проблем да го изустам тоа. Не е тоа како проформа кажано се, а ја морам така. Не морам ништо. Меѓутоа така го чувствувам. Да. Таква си е жената и... Ми се допаѓаат вашите одговори, а сега ајде да видиме што одговорија граѓаните. Како тие мислат дека треба да им се обраќаме на... Дали со свекор, со свекрова, баба, дедо. Гледаме анкета. Јас да ви кажам, си ги вика по-нашиски, не ги персирав, бидејќи они беа вака средовечни луѓе и немаше потреба. Јас си викав мамо, мојата свекрва е србинка, беше, каже, ја не сум ти мама. Баба и дедо, по-наше, мислим, а се некои викае тетко, чичко, бујко, не знам како. Не си кум, да речеме, да им кажуваш името. Па индивидуалното, не можам да ви одговорам како треба, затоа што нема требање. Се е тоа индивидуално. Како кој одлучи, како се чувствува. Знаете, како ќе се формира заедницата, ако се формира близкост, онда и ќе се нарекуваат како што, нели, доликува. Така да, треба да има почитување пред се. Бракот, заедницата, почитувањето, како ние ќе се однесуваме кон нашите родители, родителите на партнерот, обратно ќе биде и воспитувањето на нашите деца. Утре нашите деца исто ќе се однесуваат со нас. Па ја мислам дека чим некој ми дал доверба да таа нивна ќерка биде моја сопруга, треба да има доверба во мене, така да и близкост, така да сметам дека не треба. Тоа е преофицијално. Може би во некој друг свет, во некоја друга држава, така кај нас не. Да ги комплетираме документите ние тука, значи извод од матична. Е, сега, не е спорно тие кои што треба. И лична карта, која не се слика за документ, тоа е лично во тебе. Меѓутоа, потоа доаѓа моментот дека, например, после конташ дека можда требало да му побараш и лекарско. Дека може би потврда дека е психички стабилен. Ама што да ти побараше мачти лекарско ќе одземеш за маш? Па лекарско. Тече снеже супер, не, се сакаш да се омажиш за мене, ама донеси лекарско не постаро 6 месеци. Да видам со кого ќе живееш. Да. Лекарско вадев тогар за возачко па имаш. Од спортска медицина извадена. Дали ќе биде тешко мене или тешко тебе? Ајде, сте виделе толку многу двојки и толку многу парови. Дали може на прв поглед да се види некој дали ќе му обстане брако? Значи вака ги гледате кога доаѓаат или на венчавка или на регистрација и да си речете овие ќе успеат или? Да, ја имам таа интуиција, најсвено, да. Меѓутоа некога ме видовте? Ама секогаш зачитував, само те поодамна беше не можам. Само знам дека беше во благосостојба. Да, така. И супер. Па затоа си се несвестила ти уште. Па тоа е добро за бракот, значи деца има поколенија, значи да се остави нешто позади себе. По што се гледа или постои некаков трик? Јас знам. Па не знам, тоа нешто внатре ми укажува. И си викам во себе, викам, леле, овие, значи буквално сакам да речам, вака, баш вака да кажам. Млади, те решиле, ама... Размислете уште една. Ама не размислете, Димитар. Прекинете го. Значи немајте да ги трошите вашите, немајте кредити да взимаат за свадби, немајте. И најскрено нека така ми доаѓа. Во многу моменти... Сте кажале на некој? Не ми доаѓа да го кажам. А можам да ги укорам кога во почеток во старт ќе се фатат за нешто што е небитно, еве ќе кажам отворено, презимето е кај на се уште проблем. Ќе дојдеме до татот. Кога ќе видам кошница околу тоа, презиме моето, неговото и знаете што, е тогаш се уфрлувам најскрено, само вака, извинете, тоа е ваше, не навлегувам, законот дозволува презиме секој меѓу себе, член 37 кажува. Ама ја викам вака. Презимето млади не го прави бракот. Одлично. Ќе видите што го прави бракот. Значи презимето нека биде на маргините. Мислам, кај вас така барија. Имало таква ситуација? Не сакам пророчки да звучам, иако значи во многу случаи да. Значи се забележувало, нели? Знаете, по начинот на држење, по начинот на тоа дали се гледа. Ајде кажете ни некоја тајна, ве молам. Дали на пример се забележува дали се гледа, дали имаат би рекол кохезија за време на чинот, хемија дали има за време на чинот. Нешто кај гледа невестата ако нешто не е окей. На пример нема да се фатат воопшто за рак. Аха. Да, или па нема да се погледнат еден со друг или на пример и ние имаме матични прашања, да речам кој матичар. Да, пред да настапи венчавањето ги прашуваме. Дали по слободна волја го земаш овој што е до тебе се именува и таа треба да одговори да се чесно ноче и обратно, нели, за мажот му се постава прашање. И на крај третото прашање, дали има некој нешто против, што е во контекст на вашето предходно прашање за тоа дали сведоците треба да гарантираат и тоа име оврска за тоа
дали тој е психолошки нели здрав, дали нешто има или таа нешто дали има, значи сепак сведоците немаат само тука обврска да стојат. Туку имаат, би рекол, обврска да, да гарантираат и така натаму и така натаму. Ние така и, се шалиме. Знаете, под јас на пример имам воведено Отче наш се чита молитвата и ги терам заедно да ја прочитаат во изглас. И потоа се приметува како ќе се спремат, колку заинтересирано ќе влезат во сето тоа. Ама еве пак ќе кажам, нека не биде тоа репер, дај Боже да им биде се како што треба. Така, добро. Јас знам имаш еден случај, сега ќе ви кажам, иако нели реков тебе ќе те прашам за бабини деветини, ама на пример, мене сопругот кога се венчавме во Матично, ме згазна со ногата. Е отпосле разбрав дека тој што ќе те згазне, у суштина тој ќе бил глава на семејството. Па ја што викам, прво и второ. Дали е вистина тоа? Глава на семејството. Да, може би глава, снеже, брато, така брато. Ногата е брато. Секој се први. Нога да искршам джабе, ништо нема. Јас овде имам поговорки и пословици или некакви изреки, затоа што во оваа емисија ние инаку и многу сакаме да демантираме такви бабини деветини или изреки. Така да јас ќе ве замолам сите да се извлечете по една, па ќе ја искоментираме и ќе видиме дали се согласуваме или не се согласуваме. Ајде, може зуица, промешај. Да промешам. Промешај малце. Ајде, да видиме што ќе се падне. Сега, прво ја да се изглежи. Прво ти изглежи сите. Ајде, добро. Ајде, јас ќе послушам. Како не мажена. Да те пати мајата. Наум, ако е тргнат, нека доаѓа, имаме уште време, да? А можете слободно сите да се извлечете. Ајде, јас како најмај, ајде. Благодарам. Ајде. Ајде, слиже. Чекај се. А, чекај, имаме имено ми даде. Продуцентите потврдуваат на пат е Наум. Зуица, дали си спремна? Еве, вие сакате изгледа на брзина да ме ожените, омажите у ствари. Дај покажи го тоа на кај камерите. Ожени се на брзина, ке се кажеш полека. Ако до сега не се покажеш. Еве го. Добро. Ајде, како коментираме, само тоа е твојот коментар? Да. Добро. Добро. Ајде, кој ќе продолжи? Пред брак убаво отвори ги очите, а откако ќе се земеш под затвори ги. Дали тоа е точно? Да. И што значи тоа? Има смисла. Има смисла. Како го толкувам во смисла на тоа дека нели пред брак треба добро да се запознаеме. Сегментите на нели нашата личност и сето она кое што може да ја тангира нашата заедница утре. Нели прашавте дали проблемите или минатото може да има консеквенции врз заедницата. Јас би рекол да, он, само она минато кое што би можело да задира нели во заедницата. Така што ова се отвори го очите, така го разбирам, а потоа подзатвори го она што колегата го каже, инако ќе мора се договориме или вие брада да пуштите или аз бркови да оставам. Нешто ќе направим. Не ми што се деси во емисија? Некој ќе брада пуштам, ама... Имаме од сите представници, бркови, брада, брада... Некогаш кој координитар. Брави чест, ја успоредно со отецот. Знам да се забрадам ко тебе, некој ќе до тука, после... Од затвори ги, она што го кажем, нели, за... едноставно малце да си ја закопаме суетата, мислам дека тоа е успешна тоа е дефиниција. Да, мова моја во сега, ја не можам да треба да ми одговарат дамниве овде. Вика, Господа чува од женска белја. А, тоа беше тоа. Зошто сте белја? Сега вие треба да ми одговорите. Не, јас не одговарам. Зошто белја кога вие за нас не е гилитар? Не е жената белја, жената решава белјите. Ебе, вика. Кој што се прават подлобални? Жената е лицето на мажот. Значи колку убава жената, тоа значи дека мажот убаво ја чува. Нели чека вака да се не вазлица, да ја зумира. Значи бол има згада на мажот. Ја не гува, не гува на вика жена, мажот стои позади. Нели така, ајде. Ако жената ти е многу лична, не пушта ја сама на свадба. Ајде да слушам што значи тоа. Што значи? Значи дека зграпчи го денот. Ако си најдеш убава жена, жени си ја. Дека многу тигна до низе, нели ќе се фаќа двор. Не, јас мислам повеќе го разбирам за тоа дека ако жената ти е лична, треба да си ја ожениш сама, да не ја остеиш да ти ја друг некој да ти ја ожени, повеќе во тој контекст бидејќи. Да. Реално ако си во со некој во брак и немаш доверба за да треба да правиш да, нешто тоа, побаво да не влагаш во брак. Искрено и мојата и на Сара професија е изуица ќе се согласи дека е толку динамична, толку си со луѓе цело време со различни личности. Па и пораки добивање и сите тие работи, ако обрнувавме внимание ние, ако не се верувавме еден на друг,
Да, до сега мислам дека за друга тема ќе ме, за развод ќе ме викнеш, не за брак. Ајде сега одиме на брзи прашања, а значи на сите ќе ви ги поставам прашањата, сакам кратки и брзи одговори. Значи, кој од вашето семејство најмалку го сака вашиот партнер? Има ли некој таков? Кој што може би помалку и не му се допаѓа? Нема таков? Ја не знам. Не? Може и има, ама вака не... Не го кажал тоа јавно или не го изразил, зашто... За жена ми се најболи. Добро. Нема таков, не? Не. Нема? Нема. Добро. Како ги викате на Галено, како ја викаш сопругата на Галено? А како ги викате кога се љути? На Галено како ја се обраќаш? Сарче, срце. А кога си љут? Сара. Нема... Толку нема Сара. Добро. Номе. Тоа е на Галено. На Галено, нормално. А не на Галено? Наум. Рене, она Ирена, значи Рене, а кога сум љут Ирена? Ја викам моја срничка. Ама тоа сум љут Сузано. Сузи. Добро, ајде, исто битни се парите. Дали со стапувањето во брак парите стануваат заеднички или треба секој да си има собствен буџет? Пак мене, јас? Не, тебе, Зуица. Еве, кај нас се заеднички. Заеднички, така? Заеднички немате посебни буџети? Немаме. Што вика, не е регулирано тоа? Заеднички, то, значи, исто, заеднички. Значи, се заедно. Се заедно. Се перат обврските во домот, сметки, значи, сето тоа. Дали донел наум или сум нешто... донела јас, не е важно. Тоа е за ваше значи, дом, за вас, за дом. По-ново, сега тоа што имам прочитано, дека треба да има 4 буџети, од типот едниот да биде заеднички за сметки, другиот да биде заеднички како да се штеди, а жената да се има малку своја на страна и мажа да се има своја за нетлик. Так, ни на 6 месеци ребаланс да се гласа, ако нешто... За буџет, не, да. Ако нешто... Добро. Веројатно си имаат и свој, имаат и заедничко. Во исто време и свој и заедничко. Тука ќе побарам едно джинглче, затоа што го имам последното прашање, со кое што ќе заклучиме емисијата, меѓутоа имам и подароци за вас. Ајде. Така да барам джингл. Значи, кратко, за да ги поделиме подароците и да завршиме емисијата со заклучокот. Наум до каде е да видиме? Нешто конкретно. Значи, се вративме за да им поделиме подароци на нашите драги гости. А ја само да ви кажам дека нашите драги пријатели, значи, за вас обезбедија подароци, значи, ги имате на очарите Барнер. Ова се ваучери, ќе отидете, ќе си ги земете, значи, тие се за заштита од екранското светло, меѓутоа имате и за сонце, тука ви се соковите Вива, имате исто така, сите ги добивате на вашите сопруги, кем ги дадете овие убави креми од Тесори Димаре, значи ви испраќаме со подароци, повели Зуица за тебе и рековме невестата. Мора да има и нови конгури, така да имам за тебе нови конгурчиња. Повели, да. Благодарам. Нашите драги приятели Метро, можеш да ги видиш, да видиме дали ќе одговараат, а? Супер. Е, со здравје да се ја и таман ваква некоја боја на венчаница. Не мора да е бео. Не, па не мора да е бео. Може, нијанса, да. Не, и венчаницата там да ја види. Да се договориме, да, со здравје да се ги носиш. Е, благодарам многу. Да, значи, реков се, уште е неизвестно, ќе видиме докаде е наум, а сега, ајде ние да ја заклучиме оваа емисија и да ми кажете што се треба да се направи за да бракот трае додека смртта не не раздели. Дали имаме нешто такво? Во поглед на бракот, да го заклучиме сега вака и да оставиме да видиме, се извинувам, времето нека покаже што е тоа што ќе ни донесе бракот, заради тоа што искуствено мене бракот ми донесе многу среќни моменти, имало и многу предизвици, нема да кажам тешки моменти, затоа што тоа биле предизвици за совладување, но на крајот од денот, кога ќе си легнеме навечер и кога ќе сватиме што имаме направено и до каде сме стигнале, едва и чекам да видам што ќе се случи во продолжение. Одлично, Зуица. Која е тајната на вечниот брак или до крајот на животот? Па, да се надевам дека тоа ќе биде така. Јас само се надевам дека љубовта ќе ни трае вечно, а со љубовта и заедницата. И мислам дека многу важен дел не е тоа се, е таа толеранција меѓусебна, разбирањето, и некои мали убави ситници кои што ја подгреваат љубовта. Тие ра дуба. На вас во секој случај заедничкиот живот ви е песна, нели? Да, да, секако. Ајде да слушнам. Па сега се сетив на
еден дел од молитвата кога ги венчаваме, нели, младоженците што ја читаме, а тоа е бракот да биде дефиниран преку врските на мирот. Значи мирот во секој аспект, оној меѓусебен, во еден разговор, во едно однесување и така натаму. И она кое што честопати им го кажуваме, нели, на оние што влегуваат во брак, кога ги венчаме, ќе се скарувате, ќе доаѓаат бурите, ќе доаѓаат облаците, ама не дозволувајте да ве раздени скарани. Да се вратат на позиција. Ја најискрено ќе кажам, искреноста, значи меѓусебна, взаемно помагање, кога еден на друг треба да се помогне, и верноста. Што рече Димитар многу убаво кажа, не би ни случил брак, ако во бракот не му верувам на мојот животен сопатник. Мислам, тие предрасуди, ако секој на вистина ги држи, бракот ќе биде најубаво нешто што постои. Ви благодарам многу, со ова можеме да завршиме. Значи имавме, реков, одлична дискусија, одлични заклучоци. Наздравуваме во името на заедништвото и во името на љубовта. Да сте ми живи и здрави. Драги гледачи, со вас се гледаме веќе следната недела. Не заборавајте нешто конкретно. Гледајте не и на порталот за се, на Facebook, на YouTube. А исто така можете слободно и вие да предложите која тема сакате следна да биде за дискусија во нашата емисија. Да сте ми живи и здрави. Поздрав. Добро дојдовте. Ова е нешто конкретно. Воведот ни е од песната на Владо Јаневски «Ненормален» и од Љубов «Разболен». Освен тебе, не ми треба никој друг да ме лечи. А прашањето е, дали сите стануваме ненормални кога ќе се заљубиме? Кои се најлудите и откачени работи кои сме ги направиле во љубовта и што ни подразно не смее да се прави кога ќе се заљубиш? Да земам да се пресечам со нешто минимално, колку да кажеме, да сакам и ќе ставам печат така на листот. Така си правил, сериозно. Пример, да кажеме, да, ќе напишам поезија и ќе ставам еден мал печат вака со крв, као вау, колку те сакам, за да изгледам жртва дека сум во нештото. Маш кога ќе засака жена, тој е спремен се да направи. Додека ние жените сме малку како змии, имаме резерва. Значи имаме некоја резерва и секогаш нема змија за која нема мунгус. Да, баш така. Знаеш кој е најдобар лек за да издржиш од тој волшебен, за магичен круг. Секоја нова љубов. А, така. Ако те повреди жена, најди друга жена, нема друга. Не, ама ја сакам да зборуваме за љубов. Ама љубов за љубов, зборуваме за љубов. Го земам твоето моминско призиме, ако сум маш, за да ти кажам дека те сакам. Лудост. Папуча. Немам проблем. Твоето поранешно момче, односно твојата поранешна девојка да ни биде кум, тоест кума. Лудост или љубов? Ова црногорски девер работа. Лудост или љубов? Лудост. Со лудност. Лудост. Илина? Па не знам. Па може лудост. Лудост. Одиме заедно во ВЦ. Додека тоа е на шолја, јас мијам заби. Лудост или љубов? Недостаток на време, поиш. На, јас мислам недостаток на тоалети два. Љубав. Љубав. Љубав дефинитивно. Тоа го правите вие? Правиме све заедно. Сите прават тоа, да не се лажеме. Ја не. Зашо вие не биете замишо?